Учиме заедно, сите се дружиме, за екологија учиме. Преку рецитали и песнички, децата во градинката Вера Цирвири Трена денеска го одбележаа Светскиот ден на батериите. Тие од своите домови донесоа батерии и отпадни електронски уреди, кои селективно и уредно ги собираа за рециклирање. Со гордост сакам да кажам дека целта е постигната. Можеме да видиме дека е собрано доста електронски, електричен материјал, батерии и да и се заблагодарам на родителите и вработените за вложениот труд. Акцијата е во организација на градинката и на Друштвото за управување со отпад Нулта отпад од Скопје. Се надевам дека ова нема да биде проект кој што ќе заврши тука. Дечињата се оние преку кои се пренесува пораката до родителите, што е штетно, што не е штетно, каде на вистина треба да завршат батериите и електронскиот отпад. Она што е најважно е дека акцијата придонесува кон развивање на високата еколошка свест кај децата уште од мали нозе. Отпадот го селектирам, понекогаш го рециклирам. Учам како од старо се прави ново. Инаку, акцијата ќе трае еден месец во склоп на градинката, а во тој период родителите ќе имаат одлична можност да им дадат пример на своите деца како да се постапува со отпадот и како се придонесува кон зачувување на животната средина.